Данската премиерка со исчашен врат, откако вчера вечер беше нападната од маж во центарот на Копенхаген. Тој ја турнал додека поминувал покрај неа и ја удрил. По нападот таа седнала во најблиското кафоле за да се соземе. Нападот се случил на площадот Култоверт, во пешачката зона во стариот дел на градот. Напаѓачот веднаш бил уапсен, но се уште нема информации за мотивот. Полицијата го истражува инцидентот, но не изнесуваат повеќе детали. 39 годишниот напаѓач денеска треба да се појави на сослушување пред окружниот суд во Копенхаген. Од кабинетот на премиерката велат дека нападот ја потресол, но дека е прилично во добра состојба. Премиерката Мете Фредериксен вечерва беше нападната во Култорвет во Копенхаген од човек кој потоа беше уапсен. Премиерката е шокирана од инцидентот. Овој напад беше остро осуден од европските лидери. Едногласно велат дека ја осудуваат оваа агресија. Председателката на Европската комисија пак објави на Твитер дека овој одвратен чин е спротивен на се за кое веруваат и се борат во Европа. Драга Мета, бев шокирана кога ги слушнав вестите за нападот вечерва. Го осудувам овој одвратен чин кој е спротивен на се што веруваме и за кое се бориме во Европа. Ти посакувам сила и храброст. Знам дека ги имаш. Нападот се случи два дена пред Данска да гласа на изборите за ЕУ. Непосредно пред нападот, Фредериксен учествувала на настан во кампањата со водечкиот социјалдемократски кандидат Кристел Шелдемос, јави Данската ТВ2.